Пред 2 дена, Врховниот суд на Република Македонија донесе одлука на еден дел од осомничените за настаните од 27 април да им го укине домашниот притвор, а на еден дел притворот да им го замени со куќен притвор. Денеска, еден дел од осомничените на кои им беше заменет притворот со куќен притвор, повторно се вратени во истражниот затвор во Шутка. Меѓутоа, во истражниот затвор Шутка и понатаму остануваат уставобранителите од македонските патриотски здруженија. Веднаш да кажам дека според информации на Единствена Македонија, ваквите срамни игри со притворените се резултат на договор меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН под менторство на американскиот амбасадор Джес Бејли. Со овие игри на владеечката партија Погреб за Македонија, составена од СДСМ и ВМРО-ДПМН, целта е да се пуштат во истражниот затвор сите оние за кои се заинтересирани во ВМРО-ДПМН, а за возврат ВМРО-ДПМН се враќа во собранието за да учествува во донесување на законите за разнебитување на Македонија. Да не бидеме погрешно разбрани, Единствена Македонија не е против ничие пуштање од истражниот затвор Шутка. Впрочем, за настаните од 27 април, единствено нашата партија, Единствена Македонија, имаше поактивна улога за ослободување на кривично гонење на сите притворени. И во оваа насока поднесовме во собранието и предлог закон за амнестија на граѓаните кои беа во собранието на 27 април. Исто така, Единствена Македонија постојано подсетува дека граѓаните на 27 април влегува во собранието со силна верба дека го бранат уставниот поредок, а не да нападнат конкретни лица и било кој да беше на местото на нападнатите, ќе се случеше истото, бидејќи претходно се создаде атмосфера дека е загрозен уставниот поредок. Впрочем, и председателот Иванов, при давање на мандатот на Зоран Заев, бараше гаранции, токму за она што сега се водат постапки за 27 април, со што и Иванов ја потврди општествената опасност за уставниот поредок. Да повторам, Единствена Македонија се залага за укинување на притворот на секое притворено лице. Меѓутоа, силно го осудуваме селективниот договор помеѓу ВМРО-ДПМН и СДС за непристоен пазар, укинување на притворот на функционери на ВМРО-ДПМН, а за возврат праќање на оваа партија во собрание, а уставобранителите од македонските патриотските здруженија остануваат во притвор. Значи, посебно сме разочарани од валканата игра на ВМРО-ДПМН, која се пазари за укинување на притворот само за своите, а ги предаде уставобранителите, кои понатаму остануваат во занданите на Шутка. Единствена Македонија и Македонското патриотско здружение Тврдокорни остануваат со уставобранителите. И како досега продолжуваме со нашата помош за семејствата на притворените уставобранители и со битката за нивно ослободување со конкретни чекори и во наредниот период. Еден од важните приоритети на новата легална власт на Единствена Македонија ќе биде целосно расчистување на сценариото на настаните од 27 април во собранието. Сите од владеечката коалиција Погреб за Македонија, составена од ВМРО-ДПМН и СДС, кои учествувале во оваа валкана игра со човечките судбини на уставобранителите, ќе одговараат. Ви благодарам.